Мајами наголемо се подготвува за најголемото спортско случување во Соединетите Американски држави – Супербол 54. Хард Рок стадионот ќе биде претесен за сите оние кои што сакаат да го проследат надпреварот помеѓу Канзас Сити и Сан Франциско. Но затоа насекаде низ градот, а особено на плажите, веќе се поставуваат огромни екрани, така што сите ќе можат да го проследат надпреварот. Во ваква атмосфера го посетивме ресторанот Ракија Лаунч во Мајами, каде се собираат луѓе од балканските држави. Се очекуваат милиони туристи, има концерти од Guns N' Roses до Maroon 5. Тоа е најгледаниот спортски настан во светот, повеќе и од Лига на шампиони. И тука на полувремето се Шакира и Дженифер Лопес, така да градот ќе биде полн со звезди, со гламур. Лоциран на Атлантскиот брег, Мајами како меѓународен финансиски и културен центар пулсира 24 часа. Тука е најголемата концентрација на меѓународни банки во САД и седиштето на 1400 мултинационални компании. Forbes во 2008 година го прогласи Мајами за најчист град во САД. Мајами Бич е дом на најголемата колекција на арт деко архитектура во светот. Туризмот е локомотива на економијата. Просечната годишна температура е 24 степени. Забава има за секого. Некои се релаксираат на плажите, а други во рестораните и дискотеките. Новој сончев и економски развиен регион е атрактивна дестинација и за македонците. Марија Бањац, родом од Кавадарци, раководи со ресторанот Ракија Лаунч. Долго време работев на Carnival Cruise Line. Овдека ја добив инспирацијата да се отвори едно место кое што е воопшто невообичаено во Мајами, значи место кое би ги соединило сите наши балкански луѓе. Ракија Лаунч е Балкан во мало. Прво го забележувате знамето на СФРЈ, потоа легендарното фиќо. Со балканска музика се служи балканска храна. Кебапи, колбаси, ајвар, македонско вино. Велата, живели? И Милка Стојановска од Велес работела на брод. Од пред една година живее во Мајами. Меѓутоа, за жал, стандардот и условите во Македонија некогаш не тераат да излеземе и да побареме малку среќата надвор од неа. Како самохрана мајка не беше доволна, не можев да обстојам со тие примања, пошто беа минимални. Работев неколку години на брод и така после брод завршивме овде, во срцето на Мајами. Обкружена со луѓе од Балканот, Милка вели дека овде се чувствува како дома. Има многу од Македонија, од Црна Гора, Босна, од Србија. Ваквата атмосфера е магнет за туристите. Дојдовме тука бидејќи разбравме дека има добра храна. Одлично е. Доаѓам за се, за храната, музиката, амбиентот. Ми се допаѓаат коктелите. Над 5000 македонци живеат и работат во Флорида, но за разлика од минатото, сега македонците не се селат во САД за печалба, туку за поквалитетен живот, велат од обединетата македонска дијаспора за Флорида. Не станува збор за рурални средини од Македонија, него станува збор за градски средини, луѓе кои што се живееле, работеле сосема солидно, се тука за пред се подобар живот, подобар квалитет на живот пред се, не само за заработка на повеќе пари. Јосифов работи како менаџер во престижниот хотел Фонтенблау, каде во минатото настапувал Френк Синатра, а денеска сите модерни звезди. Предава и финансии на Универзитетот на Флорида. Давајќи личен пример, вели дека македонците успешно се интегрираат во американското општество. Тоа традиционално печалбарство полека изумира, затоа што порано животот бил само сведен на работа, сега има, значи, нашите се социализираат во општеството, работат во влада, работат во институции амерички, инволвирани се во економијата. За македонците, Флорида е атрактивна како место за живење, но и како туристичка дестинација.